Милена Велкова вели дека страхува од посериозни последици од недостигот на вода. Но е многу трудно, защото масово хората се оплакват, че водата е с най-различни цветове, че има мирис и даже понякога път се опасяваме да миеме и с тази вода. А в къщи тук при нас е забранено да се ползва водата от чешмата за пиене. 29-ти се събрахме и поставихме началото. Кризата со водата, што го зафати градот Перник и околните села, предизвика серија протести и ги натера опозицијските социјалисти да побараат гласање на доверба во централно-десничарската влада на премиерот Бојко Борисов. Учесниците на протестите во Перник, а како Васил Димитров велат. Престои воден апокалипсис. В медиите се, според мен, умислено не се казва какво се случва, за да може още хората още малко да издържат. Но реално, когато спре водата напълно в язовира и няма вече вода, нещата може би станат много по-сериозни. Надявам се това да не се случи. Димитар Димитров пак вели дека и за она што се случува со водата е поради тоа што во земјата нема правда. 30 години България се разграбва по секакъв един начин и няма наказани за това нещо. То не беше селско стопанство, промишленост, енергетика, европейски фондове, САПАРТ, всекакви видове кражби, които до сега не са, няма наказан до сега. И ние на този протест сме точно за това, да има вече крайно време да има някой наказан, за да може България почне да се управлява по правилния начин. Бугарскиот министер за животна средина Нено Димов во петокот поднесе оставка откако беше обвинет за намерно лошо управување со ограничувањата на водата. Обвинителите изјавија дека Димов не успел да преземе соодветни мерки за да избегне критично одводнување на браната, што обезбедува вода за пиење на Перник и околните села и покрај многобројните предупредувања. Инфраструктурата за водоснабдување на Перник не е реновирана повеќе од 50 години и губи над 70% од водата за пиење што поминува низ неа.